За само две години, Штипскиот Ротари клуб успеа да се наметне како исклучително сериозна организација со висок рејтинг меѓу ротаријанците во регионот. Štipski Rotary klub je ovako, kad ga pogledaš prema pravilima Rotarija, jedan između najperspektivnijih Rotary klubova, pošto je dosta mlad, pošto je dosta aktivan, pošto dobro rade i što su dobri prijatelji i izuzetni poduzetnici. Ваквиот рејтинг штипските ротаријанци го заслужија со голем број реализирани проекти и активности. Во своето двегодишно постоење успеавме да помогнеме за реконструкција на болничка соба во Клиничкиот центар Штип. Оваа година реконструиравме училница во Средното музичко училиште, каде што учат некаде околу 500 деца од основно и од средно образование. Исто така го организиравме Мовембер, месецот на машко здравје, заедно со Ротари клубовите Кочани, Виница и од Свети Николе, каде што имавме активности за промоција за зачувување на машкото здравје. Во новогодишниот период го организиравме проектот Божик за сите, каде што собравме храна за над 50 семејства. На ниво на држава, ротаријанците се залагаат за подобрување на бизнис климат и напредокот на економијата. Сакавме да помогнеме на македонскиот бизнис сектор во приближување и предизвиците кои ги чекаат во пресрет на Европската Унија. Сакајќи да ги претставиме искуствата од соседните земји и од другите земји кои непосредно пред некое време влегоа во Европската Унија и сите тие искуства, нивните, да кажеме, препреки кои ги има, да ги прескокнеме многу полесно на тој пат. Со помагањето на економијата во Македонија помагаме да и целото општество добие некаков бенефит од тоа. Првото Ротари здружение датира од 1905 година и е формирано во Чикаго. Денес има околу 32.000 Ротари клубови во околу 200 држави. На територијата на поранешна Југославија, ротаријанството е возобновено пред 14 години со цел здружување на потенцијалот на луѓето во заеднички напори за подобрување на општествено-економските услови во дадена средина и надминување на поделбите по било која основа.